Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. На виделина е нов скандал на ВМРО-ДПМНЕ, поврзан со бугарскиот клуб Ванчо Михајлов. Додека лицемерот Христијан Мицковски лажно се претставува во Бугарија, негови кадри злоупотребуваат ученици во интерес на бугарскиот клуб Ванчо Михајлов. Кадри на ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски носат малолетни деца на средби со финансиерот на Ванчо Михајлов. Жанета Сирвини е поставена за директор на Средно техничко училиште во Битола, токму од ВМРО-ДПМНЕ, односно градоначалникот на Битола, Коњановски, пред околу три месеци. Повикуваме на брза реакција на сите надлежни институции, МОН, надлежните инспекторати и бараме одговорност за оваа злоупотреба на македонските деца, ученици и студенти. Лицемерот и спинерот Мицковски да излезе веднаш и да побара отчет од неговиот градоначалник Коњановски и одговорност од него и од директорката поставена од ВМРО-ДПМНЕ. Ќе направи ли Мицковски сега вонреден отчет за неговиот градоначалник? ВМРО-ДПМНЕ, додека не се откаже од континуитетот на Ванчо Михајлов, бадијало лажно се претставува. Ова, почитувани, е вистинското лице на ВМРО-ДПМНЕ, како антидржавна, антинародна партија која злоупотребува малолетни лица во политички цели. Ова ги потврдува врските на ВМРО-ДПМНЕ со клубот Ванчо Михајлов, чиј претседател, но и членови се фотографирани со Христијан Мицковски и други функционери на партијата. Ви благодарам и повелете со прашања.